Денеска предпладне додека влегував во училиштето, нели, да снимам изјави за тоа како се одвива гласачкиот процес, бев попречена од еден од присутните тука, буквално ми застана пред вратата и ми рече: каде вие, не смеете да одите никаде. Јас му ја покажав легитимацијата, преслегитимација носам, и му реков дека не имам право секаде да се движам како новинар. Да, ми рече дека никако не смеам да се движам, дека од ограничено ми е движењето и дека треба да го напуштам, нели, да го напуштам местото. Јас го прашам: вие кои сте вие да ми забранувате? Тој ми рече дека е вработен во училиштето. И кога му реков како вработен во училиштето, дали имате вие некаква акредитација за денешниот ден на гласањето, тогаш се вмеша, нели, и полицијата и го отстрани, и така се смири инцидентот.